Естетска корекција на брадата, затегнување на лицето, корекција на носот, но и трансплантација на косата спаѓат меѓу најбараните естетски корекции на познатите. Многу звезди нивниот беспрекорен изглед го постигнале со естетски операции и корекции, но моментално тренд во светот се мажите кои се почесто се одлучуваат на ваков чекор. Последните недели се крина прашина по појувањето на пејачот Саша Ковачевиќ во една српска емисија. Пејачот имало течено лице, особено околу очите, и започнале спекулации дека претрпел естетски корекции. Многумина веќе почнаа да го осудуваат за оваа постапка, а многумина го поздравија ваквиот потек. Денеска нашиот тим по овој повод имаше можност на оваа тема да разговара со доктор Анжел Хилиева, специјалист дерматолог и естетска медицина. Според некои истражувања, тоа е процентуално во Македонија е 5:1, жени во споредба со мажи кога станува збор за естетиката. Па затоа прашавме кои се хирушките третмани кои ги прават најчесто мажите. Да бидам искрена, во последно време, благодарение на интернетот и достапноста на социјалните мрежи, мажите се повеќе се одлучуваат за естетски корекции, скоро колку и жените, но сепак најчест естетски третман кој го прават е ботокс, апликација на ботулинов токсин, особено во горната третина на лицето за корекција на брачки на челото. Секако се повеќе се работи и светскиот хит во моментот, а тоа е корекција на брада и долна вилица, или познат како jawline, контурирање на долна третина на лицето. Секако, поради брзиот начин на живот, корекција на подочници и многу други естетски третмани со кои мажите имаат можност да изгледаат многу по-свежо, многу по-младо и подморено. Една од главните дилеми кога станува збор за естетската хирургија кај мажите е прашањето: дали ќе се познава ако сум направил корекција, и секако на балканското? Што ќе кажат другите, па и комшиите? Секако, независно дали сте јавни личности или не, поготово за јавните личности, не би требало да бидат осудени, а во никој случај да бидат лошо сватени доколку промената кој што сакаат да извршат е на подобро. И конечно, секој ја прави промената за себе, нормално, доколку тој смета дека таа промена за него е подобра, не би требала од јавноста да биде прифатена како нешто лошо, во ниједен случај да се осудува. И како последно, колку јавните личности прават корекции кај нас? Јавните личности треба, напротив, да бидат пример како луѓето мораат константно да вложуваат во својот изглед, да изгледаат подобро. Нормално, тие се нонстоп во трка со времето, со својот успех, со кариерата, и многу важно е да изгледаат добро пред екраните, добро на своите настапи, добро на своите спотови, така да, напротив, јавните личности треба секогаш, како и секаде во светот, да бидат поддржувани во својот обид да изгледаат подобро, затоа што конечно тоа е нивната работа. Со помош од доктор Анжелка оваа тема ни стана појасна, а бога ми решивме и некои дилеми кои постојат кај нас.